Македонија и Шпанија мундијалскиот ракомет ембараше ексклузивно на македонската телевизија. Подмладената женска репрезентација на Македонија има тешка задача по 6 години да се пласира на светското првенство и да и се реваншира на Шпанија за елиминацијата во плейофот за последниот шампионат. Нашата селекција досега играла на 5 мундијали, Црвената фурија само на 3, но просперитетот на шпанскиот женски ракомет кулминираше со бронзата на светското првенство пред 2 години. Македонија во сабота во Кале ќе бара победа пред реваншот во Шпанија. Преносот ќе биде на прва во 20 часот и 15 минути. Едно сонце на